Значи пред се дека ни е среќен празникот светскиот ден на ромите 8 април. Значи веќе сакам да најавам дека имаме промоција во Домот на културата во малата сала и сите ве очекувам да дојдете и да го проследиме заедно спотот. Може музика. Oh, yeah!
За тебе е щета. Колко да се речаве си се, вижте сте на мета. Не ми е битно хой, колко мене ке ме хейта. Запрачу дамките закани, колко с бурно се лажи. И ще да бей дракон. Ние сте среди с около сега да дейдам те. Ова и грабан. Ало. Ари се спи си дека си кога съм вече. То да се гуши за еме на виш. То тебе спи, а мисли да си бежала. На вашите закани, ние сме дори фанфа. Наше гетто блок, немаш доволно сила за да влезеш, зато стоп, стоп. Каде сте влезени во фин? Сипвате сили мали, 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 немаш доволно фин. Усети колко су би. And I don't wanna fucking beat me. And I don't wanna fucking beat me. На мојот број 666, бит 666. Јави се на мојот број 666. Јави се ти и во секое време. Тука сум и јас што од некој ќе ме крене. Тоа што го бараш го има во мене. И алкогол од ноке до денге. Многу луѓе се зора дека ти како мене. Но за луѓе е се, на нив немаш време. Во рака само чаша и одам само право. Јас сум човекот со светлото и мракот. Мојот ти се палиш, бич, бич. Само на мене се палиш ти, ти. Со мене да се галиш, по ног да се направиш. Со мене ти да славиш и пак да се јавиш. 666, јави се на мојот број. 666, јави се на мојот број. 666, бич. Вечер на чекуваме сите за спотот. Поздрав за сите.